Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 434 возачи. Од нив, 27 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 204 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 230 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.